Работникот со наполнетен најмалку 6 месеци непрекината работа кај ист работодавач се стекнува со право на цел годишен одмор. Годишниот одмор на работникот изнесува најмалку 20 работни дена. Со колективен договор може да се продолжи годишниот одмор до 26 работни дена. Критериумите за продолжување на годишниот одмор, предвидени во општиот колективен договор, се работниот стаж на работникот, сложеността на работните задачи кои ги извршува, условите под кои работи и здравствената состојба. Меѓутоа, колективниот договор подетално не ги одредува за кои критериуми колку дена работникот треба да добие продолжување на годишниот одмор. Тоа се прави со гранските колективни договори и колективните договори на ниво на работодавач, што значи кај секој работодавач може да биде различно продолжувањето на годишниот одмор над 20 работни дена.